Дека Македонците се опасни бизнисмени потврдува големиот интерес за купување станови и апартмани во соседна Грција. На удар на заинтересираните се стамбени објекти долж преубавиот средоземноморски брег, кои се атрактивни пред сѐ од туристички аспект. Дел од граѓаните ги купуваат за сопствени потреби, а дел за издавање по екот на летната туристичка сезона. Издавањето се движи околу 200 евра месечно. Пролетва овде може да се купи поевтин стан од 60 квадрати за само 20.000 евра, но дополнително за негово реновирање ќе треба да се вложат уште 15.000 евра. Оние што ги следат движењата на пазарот во Грција велат дека цената по метар квадратен е навистина багателна кога ќе се спореди со истата во Скопје. Во Скопје становите се купуваат за 1100 до 1200 евра по метар квадратен, додека во Солун, на пример, за истиот метар квадратен се плаќа од 200 до 600 евра. 200 евра се најчесто становите на приземје, додека пак до 600 евра достигнуваат тие што се наоѓаат на повисоките катови. Педантните бизнисмени веќе ги пресметале и трошоците при купување на стан кај нашиот јужен сосед. Пресметките се однесуваат за солиден стан од 40 квадрати. Купопродажната цена изнесува 24.000 евра, данок за пренос на сопственост 720 евра или 3%, нотарски трошоци 720 евра или 3 до 4%, впишување на имотот 150 евра или 0,4%, преведувач 100 евра, адвокат 500 евра, агенција 1200 евра, приклучок за вода и струја 250 евра, годишен данок 120 евра или вкупни трошоци во износ од близу 4000 евра.